Вчера попладне во просториите на библиотеката Искра беше промовирана најновата книга со наслов „Под фенерот на Диоген“ од авторот Јане Атанасов. Книга која содржи афоризми. Промотор на книгата беше Славица Цветкова. Покрај афоризми, во книгата има поместено и две рецензии, истакна авторот Јане Атанасов. Станува збор за книга со афоризми. Не сум сигурен за бројот на афоризми, иако се мои. Собирани, творени, пишувани последниве неколку години, објавувани на мојот Facebook профил, направено е избор од сите тие афоризми. Мислам дека се изберени најдобрите. Соберени во една книга, издадена под наслов „Под фенерот на Диоген“, издавач Европа 92. Издавањето на книгата го помогна Министерството за култура на нашава земја. Има две рецензии покрај афоризмите во книгата, една од афористичарка, поетеса, новинар Нада Караџиќ од Белград, другата од нашиот делчевчанец Миле Ѓорѓиевски, познат исто автор на многу книги. Програмата за деновите на кочанскиот турист продолжува со промоции на книги, музички настани и богати културно-уметнички содржини, кои ќе траат до 8 септември, сабота.